решено комплетно проблемот, бидејќи и понатака во законот, а и во самиот правилник за управување со кредитниот ризик, е оставено алтернативната апликација преку електронски уреди. Тоа беше еден од вентилите преку кои се злоупотребуваа податоците на граѓаните, а имавме и многу тешки примери кога и идентитет на лица со попреченост беше злоупотребен, односно тие лица беа задолжени кај финансиските друштва. Во списокот на преставки кои се однесуваат на брзите кредити, постојано 4 до 5 финансиски друштва постојано ни се јавуваат. А има финансиски друштва према кои нема ни една преставка. Значи и кај нив има простор или за корекција, или за превземање мерки од страна на Министерството за финансии како надлежен управен орган кој врши надзор врз работата на овие друштва.